Натурализираният от македонец и македонски ракометар Ренато Вугринец деновиве својата втора слава ја преживува во скупските судови. Тој пред известно време ја доби првостепената пресуда со која судот само потврди дека ракометниот клуб Металург, односно неговиот собственик Минчо Јорданов, му останал должен и дека платите кои му ги должи со години назад треба да бидат исплатени. Пресудата е веќе јавно објавена, но барем за сега останува непознато дали Јорданов ќе обжали одлуката или ќе прифати дека треба да го врати она што го должи кон ракометарот. На жалост, пуно луѓе е познато со мојим случајем, тоа е да због непоравнитих ствари со Металургом дошао сам до суд. Прелеп осечај, али на жалост, како што сам веќе рекао, на суду сам, тоа трае веќе дуго, веќе више од 3 години и надам се да ќе биде, да ќе ста ствар да се реши позитивно. Со одлука на владата на Република Македонија од декември 2012 година, Ренато Вугринец се стекна со македонско државјанство. Со македонски пасош и под македонско знаме, во јануари и февруари 2015 година тој ќе настапи на 24-то светско првенство во ракомет што се одржува во Катар. Но, само еден месец подоцна, на меч во кој што ќе даде 9 голови и ќе биде најефикасен играч, Вугринец ќе прекине соработката со неговиот надолуг. Секако причините поради кои ќе дојде до прекинот со работката се долговањето што Минчо Јорданов ги има кон него, но и кон неколку други играчи. Паричното задолжување меѓу нив ќе се случи на граѓанскиот суд.